Судството на колена додека власта цела енергија ја вложува во уставните измени, камо тоа да беше единствената пречка на патот кон Европската Унија. Експертите алармираат дека ако сакаме Македонија да стане дел од европското семејство, потребни се суштински реформи, за што добиваме критики и од меѓународниот фактор. Уште една силна шлаканица беше реакцијата на холандскиот амбасадор, кој забележа дека состојбата со корупцијата во државава никогаш не била полоша. Амбасадата одлучи проектот за зајакнување на отчетноста и транспарентноста на судскиот совет да го стави во мирување, бидејќи случувањата во оваа институција ги оценија како преседан. Таа изјава треба да не отрежди, фактички да ни укаже дека ова состојба во која се наоѓа судството, односно судскиот совет, не е здрава, не е судски здрава, така да речем. Од незе не презлегува вистинска реформа на судството и негово оздравување на прави нозе. Така да таа изјава е благонадежна за нас да не отрезни во кој правец да одиме со реформите во судството. Се посилните реакции дека надлежните не спроведуваат реформи во судството, се показател дека никогаш не е исклучена можноста друга европска земја да не блокира на патот кон ЕУ. Таков беше случајот со Албанија кога во 2019 година холандскиот парламент донесе одлука за блокада поради недоволниот прогрес во делот на борбата против корупцијата. Лани пак Бугарија доби вето за влез во Шенген зоната, исто така поради состојбата во судството и високата корупција. Пошироко во општеството донесуваме некои законски решенија кои што се косат со европските практики и европското законодавство, зашто секако гледаме дека ние сме прекорени како држава, меѓутоа не се осврнуваме на нив и полна ни е на сите устата со зборовите дека мора да се направат самоуставните реформи и ќе одиме напред. Може би со иронија ќе речам сите би биле среќни доколку единствениот услов да влеземе во Европска Унија се некакви уставни реформи и се друго да е во ред. Бројни амбасадори на земји членки на ЕУ постојано реагираат дека е крајно време да се свати потребата за реформи во судството и нивно доследно применување од сите државни институции. Најповиканите за ова се судиите, обвинителите, адвокатите, високите функционери.